Почитувани колеги, пред да започнам со своето излагање, навистина мислев дека градоначалничката ќе не удостои со присуство, бидејќи јас како советник имав неколку прашања до неа, а и бидејќи сметав дека ќе смениме практиката, некој да дојде да ни го раскаже буџетот и да се замине, и да не удостои со она што се вика демократија, односно прашања и одговори од советниците, бидејќи нели сите ние тука сме избрани од граѓаните на општина Битола. Понатаму, пред да започнам, гледам дека денес сите се засекирани за животната средина, гледам дека сите предлагаат и кажуваат колку е тешко да се живее во општина Битола и нема да се срамам ако речам дека, иако зборот лицемерие јас многу ретко го користам, ќе речам дека е лицемер. Може би треба да оформиме еден фонд за маски за граѓаните на општина Битола, меѓутоа овде мислам дека не мора да се делат маски, бидејќи денес маските на сите комплет падна. И на оние кои претходно кажуваа дека не е загаден воздухо, и на оние кои претходно кажуваа дека загаден воздух. А мислам дека многу добро сите ќе се препознаат во ова што го кажав. Според Уставот, според член 43, секој човек има право на здрава животна средина. Доколку некој не беше информиран дека она што го зборуваме за животната средина не е политика и не е популизм. Ние како советничка група денес имавме еден предлог кој вие го одбивте. Не ви ја разбирам причината зашто го одбивте, бидејќи на иста ваква седница, каде што се носеше многу важна одлука како што е буџетот, ние заедно сме барале исти вакви мерки кои ќе го подобрат живеењето на граѓаните на општина Битола. Доколку не се сеќавате, јас сум тука за да ве потсетам. И ќе ве потсетам дека тогаш работеше обиколницата и дека загадувањето во општина Битола беше исто толку големо колку што е денес. Така да, очигледно дека треба некој да преземе конкретни мерки. Ќе се обратам на колешката која минатата седница ни кажа дека проблемот со аерозагадувањето не може да биде решен и дека ние можеби не сме информирани. Ќе прочитам дека од 2006 до 2011 година денови во кои се надминати ПМ честичките во општина Битола се движеле од 80 до 180 дена. Од 2012 до 2015 година, колешке, немаше податоци бидејќи не работеа мерните станици. А од 2015 до денес во континуитет се движи над 100 дена во просек. Доколку ова не е алармантно, не знам што друго би можело, како што би рекла нашата градоначалничка, да го запали звончето на совеста кое често го кажуваше кога бевме во иста клупа. Звончето одамна е запалено, меѓутоа јас денес не ги препознавам ниту начинот на кој се кажуваат тие проблеми, ниту начинот на кој се справувате со тие проблеми. Сакам да му предложам на советот да оддели 10 милиони денари и на наредната седница во 2018 година, со одлука на Совет, да се отвори посебна наменска сметка, така наречена еколошка сметка, која ќе биде користена наменски секогаш кога ќе имаме вакви проблеми со животната средина. Ова ви го предлагам, бидејќи, ако не се сеќавате, ваква одлука донесовме во 2017, меѓутоа никогаш не профункционира. Меѓутоа, доколку имавме барем една седница на Комисија за животна средина, може би и ова ќе поминеше како предлог на Комисијата и денес ќе имавме нешто што значи реална работа на советниците. Би сакала да го прашам координаторот на СДСМ, сакам да ми објасни, бидејќи вчера го слушав неговото интервју, би сакала да ми објасни што значат субвенционирање на ставки во обштеството. Јас искрено не го разбрав и сакам да ми каже дали ние имаме негде овде некој нов начин на субвенционирање во животната средина, кој што не го да објасна,
или имаме нешто за кое ние не сме информирани, па понатаму ќе не информират. Оно што сакам наредно да прашам е зошто некој да изготвува мерки и да ни ги кажува тогаш кога ќе ни биле потребни, ако не ни беа вчера потребни на 692 PM честички, или ќе почекаме нова година да помини, зошто да изготвува кога веќе во општина Битола ние како совет едногласно донесовме леап. Таму имате и долгорочни и краткорочни мерки. Ме интересира зошто не се почни со нешто кое веќе конкретно го има општина Битола, а истото беше направено од советници тогаш и од власта и од опозицијата и беше изгласано на совет едногласно. Навистина и тоа не можам да го разберам. Меѓутоа, добро, очигледно јас многу работи овде не разбирам, па затоа и сум во поинако. Понатаму, би сакала да опрашам колегата Стојчевски, бидејќи оштро ме нападна кога се носеше ребалансот на буџетот, што се случи со 450.000 денари за животна средина, бидејќи тогаш ми рече откако ќе се донеси ребалансот, истите средства ќе бидат искористени за тоа што се наменети, односно за мерките кои се потребни за спречување на загадувањето во општина Битола. Еве, нека ми кажи, ако негде ги употребија, јас не видов, ќе се извинам и ќе видиме сите дека нешто се направи. Навистина, денес се чувствувам многу лошо кога од оваа говорница, луѓето кои до вчера кажува колку е тешко да се диши во Битола, истите денес ни кажуваат дека не може ништо да се направи со аерозагадувањето, а во најмала рака ни кажуваат дека има поголеми проекти кои се поважни отколку здравјето на битолчани и по 10-ти пат ќе кажам дека во Битола дневно имаме по 3 нови лица заболени од рак. Тие долгорочни мерки кои што ги предлагаат, многу луѓе ќе заминат додека да ги спроведите. Да се вратам на буџетот, како советничка група, уште на првата седница побаравме јавно снимање на седниците од финансиите, од финансискиот советник од општината ми беше кажано дека се одделени 1 милион денари и би сакала тие да бидат наменски искористени, бидејќи гледаме дека веќе имаме камера во општинскиот совет и дека е добро граѓаните на општина Битола да ги следат седниците и да бидат запознаени со она што се случува. Дури би дала предлог дека добро е да се снимаат и комисиите на советниците, бидејќи така точно ќе знаат граѓаните на кој начин се носат одлуките, бидејќи имаме изјави на комисиите кои што не влегуваат во записник, а кога некој ќе ги каже одговорница, не може да каже дека се точни. Од програмата Совет, од ставката изградба на други објекти, бараме да се одделат 1 милион денари за изградба на стационар за бездомни животни, и сметаме дека тоа ќе биде решавање на еден од големите проблеми на битолчани со бездомните животни кои шетаат низ градот. И на крај, барам во програмата за туризам да се зголеми буџетот за 1 милион денари. Ова го побарав и на третата или на втората седница со формирање на комисија. Денес барам да се зголеми тој буџет, да се формира таа комисија, која еве кажувате дека ја формирате, не знам кај ја формирате, искрено, не сум запознаена, и барам зимскиот туризам во Битола да влези во програмата за туризам. Бидејќи јас во програмата за туризам видов се, само не видов развој на туризмот. Не може вие, како советници од власта, да не можете да издействувате во вашата централна власт, да се даваат пари за жичари во Скопје, а во Битола да пропаѓа планината која може и тоа како да биде од економски развој за градот. 7 милиони евра се даени за Скопје,
а за Битола еден семафор. И искрено сакав да ја прашам градоначалничката кај е семафорот. Ако треба, еве ние, како поинако, ќе донираме пари и ќе купиме еден семафор, ќе го направиме и да куртулиме и од семафорот. Ви благодарам.